Од три кривични дела силување во 2015 на 20 во 2017 година. Статистиката во СВР Струмица покажува пораст на овие кривични дела во подрачјето што го покрива. Во текот на 2017 година на подрачјето на СВР Струмица сторени се 20 кривични дела силувања, предвидени со член 186 од Казнениот закон на Република Македонија, од кои 12 кривични дела извршени од страна на непознат сторител, а 8 кривични дела извршени од страна на познат сторител. Стои во писмената информација што ја добивме од СВР Струмица. Струмичката полиција во 2016 година регистрирала 6 кривични дела, од кои едно кривично дело извршено од страна на непознат сторител и 5 кривични дела извршени од страна на познат сторител. Во 2015 година на подрачјето извршени се 3 кривични дела од познат сторител. Намалување има на кривичните дела полов напад врз дете. Во 2017 година сторени се 4 кривични дела, од кои едно од непозната, 3 од познат сторител. Во 2016 и 2015 година имало по 5 вакви кривични дела, од кои само еден од непознат, а другите од познат сторител, информираат од полицијата. Сите се од машки пол на возраст од 20 до 40 години со место на живеење на подрачјето на СВР Струмица. ТВ канал Вис предходно објави дека психијатрите се децидни, дека типичен профил на напаѓач не постои. Станува збор за комплексна патологија на однесување која зависи од различни фактори, како на пример психосоцијални, семејни трауми од најраниот детски развој или пак несоодветно адаптирање во врсничка група за време на пубертетот. Има и псевдосоцијален тип на напаѓач. Заедничко име што овие лица со патологија на однесувањето не чувствуваат вина за стореното дело. Тоа е псевдосоциализиран тип на личност кој има добри друштвени вештини и главно не се однесува непримерно. Истиот е мотивиран од желбата за сексуално задоволство преку искористување. Овие лица се склони за рационализација на нападот и најчесто не чувствуваат вина. Нити пак, во најголем процент, нивното казнување би ги одвратило од ваквото однесување. Карактеристично е да спомнам дека ова расстройство во 50% од случаите се јавува кај младата популација, односно пред 18 годишна возраст, и речи си 90% од лицата се од машкиот пол. Не се критични за своето однесување и не се доживуваат себе си дека сгрешиле или виновни во вистинската смисла на зборот. Во октомври, декември, лани и јануари година во СВР Струмица поднесе 3 кривични пријави против 3 лица за кривичното дело силување. Заедничко и на овие сторители име што се од машки пол на возраст од 20, 25 и 35 години и се нафрлиле на жртвите, фаќајќи ги по интимните делови, пошто откако им бил пружен отпор, бегале од местото на злочинот.